Најава за настаните во денешниот дневник. Константин Георгиевски, победникот на вонредните локални избори за градоначалник, гостин во дневникот на ТВМ. Охридскиот саксофонист Горан Папа заедно со групата Агапе ке настапат пред Папата Франциск. Преку спојување на образованието и стопанството ќе се обучуваат кадри потребни на компаниите. Повеќе од 40 жртви во авионска несреќа во Русија. Со најавените и со останатите содржини започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Зора ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме умерено облачно и нестабилно време со слаби и локални врнежи од дожд и максимални 13 степени Целзиусови. Во текот на ноките умерено облачно, ветровито и свежо време. Во вторник во поголем дел од Европа ќе превладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди и свежо со невообичаено ниски температури за овој период од годината. На Британските острови, Скандинавија, како и во североисточна и источна Европа, умерено облачно и нестабилно време со слаб дожд и ветер. Утре на Балканскиот полуостров умерено облачно време со сончеви периоди. Во крајните северни и јужни предели претежно сончево, додека пак во источните предели нестабилно време со врнежи од дожд и температури од 9 до 20 степени. Во Македонија во вторник ќе преовладува умерено облачно време со повремени сончеви периоди, ветровито и свежо со пад на температурите, кои што ќе бидат под вообичаените за овој период од годината. Во утринските часови, како и во доцните попладневни часови, во северозападните, западните и југозападните предели со услови за врнежи од дожд. Минималните температури од 0 до 9 степени, додека пак дневните ќе достигнат до 8, односно до 18 степени. Утре во Охрид умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, ветровито и свежо. Минималната температура од 5 степени, додека пак дневната до 11 степени. Во среда посвежо утро, во текот на денот претежно сончево време со појава на локална облачност и температура до 17 степени. Во четврток умерено облачно време со услови за слаб дожд и максимални 14 степени. Во петок умерено облачно со сончеви периоди и температура до 17 степени. Гледавте метео во соработка со Зора. Железарија Мајсторче на веќе познати локации на улица Питугули. Збогатена понуда за најквалитетна санитарија и опрема за бањи. Ви нудиме широк асортиман на рачен и електричен алат, бои и лакови, се од електрика, ХТЗ опрема, се за водовод и канализација, гипс табли, сите видови на лепила и глед маси, лајсни и дополнително голем избор на керамички плочки и ламинатни подови. Постојани сезонски попусти и акции, гаранција за квалитет и врвна услуга. Железарија Мајсторче. Од сега, светски квалитет и кај нас. Имајте ги истите подни решенија како Икеа, Бурж Калифа и многу други познати објекти. Обложете ги вашите подови во индустријата, домакинствата, деловни простори и базени со производите на Латикрете. Епоксидни подови, полиуретан, полиаспартик, екогрин подови се производи кои се инсталираат за еден ден, лесно се одржуваат и се со неограничен спектар на бои и текстура. Контактирајте ја нашата техничка поддршка за да го изградиме вашиот проект. Латикрете, висок перформанс на подни решенија.
Добар ден, го следите дневникот на ТВМ телевизија. Република Северна Македонија доби председател, а Охрид градоначалник. Стево Пендаровски од СДСМ и коалицијата ја победи Гордана Силјановска-Давкова од ВМРО-ДПМН и коалицијата со 58.499 гласови. Во Охрид пак спротивни резултати на локалните и председателските избори. Изборната трка за градоначалник ја доби кандидатот на СДСМ доктор Константин Георгиевски, додека на локално ниво на изборите за председател на државата во Охрид победи кандидатот на ВМРО-ДПМН, професорката Гордана Силјановска-Давкова. Охрид обоен и во сино и во црвено. Синоќа во вториот круг од предвремените локални и од председателските избори, резултатите спротивни. Изборната трка за градоначалник ја доби кандидатот на СДСМ доктор Константин Георгиевски, додека на локално ниво на изборите за председател на државата во Охрид победи кандидатот на ВМРО-ДПМН, професорката Гордана Силјановска-Давкова. На вонредните избори за градоначалник Георгиевски освои 16.523 гласа, а неговиот против кандидат од ВМРО-ДПМН Митре Милошевски 12.668 гласови. Својата волја ја искажале вкупно 30.397 гласачи, а излезеноста беше 58,12%. На изборите за председател на државата пак, во Охрид кандидатот на ВМРО-ДПМН Гордана Силјановска-Давкова освои 15.127 гласа, а кандидатот на СДСМ Стево Пендаровски 14.107 гласови. Гласале 30.392 гласачи или 58,20% од гласачкото тело. Но на ниво на држава на председателските избори победи Пендаровски, кој освои 51,66% од гласовите. Карактеристично за овие вонредни локални избори во Охрид беше тоа што имаше голем број неважечки ливчиња, и тоа околу 1500, а слична е бројката и при гласањето за председател. Аналитичарите велат дека тоа е сепак еден показател дека добар дел од гласачите го исполниле своето гласачко право, но при тоа го покажале своето незадоволство, па гласачките ливчиња ги направиле неважечки. Гостен во денешниот дневник на ТВМ е новиот градоначалник Константин Георгиевски. Па добар ден, добре дојдовте во дневникот на ТВМ. Честитки за изборната победа. Како е денешниот ден и еден краток коментар околу они резултати? Добар ден, добар ден, поздрав до гледачите. Благодарам за поканата. Денеска малце уморно. Вчера помина изборите и така извојувавме победа, па малце прославивме и денеска завачив некоја врски што ги имам во општината и се видам со некои луѓе и така. Так, како ќе коментирате резултатите? Па, извојувавме победа од близу 4000 гласови на локалните избори за градоначалник, а додека околу 1000 гласа социјалдемократ кандидатот за претседател на Република Македонија од социјалдемократскиот сојуз Стево Пендаровски изгуби во Охрид. Јас сакам ова прилика да му се заблагодарам на сите граѓани кои што излегува на гласање на слободни, фер и демократски избори, го дадоа својот глас за некој од кандидатите. Посебно сакам да се заблагодарам на тие кои што поддржи опцијата за заедно напред, за европски просперитетен Охрид. Меѓутоа, тоа станува зад нас. Јас сум од денес официјално и градоначалник, до вчера бе веде градоначалник, на сите граѓани на нашиот град, независно од нивната политичка провиниенција, верска, расна или друга определба. И сите заедно
треба да почнеме да продолжиме да го градиме нашиот град како едно мултиетничко и просперитетно општество. Повеќе од 3 месеци Георгиевски вие бевте како биде градоначалник во кабинетот и сега и официјално и самите ево. Кажавте дека тие две букви ВД се тргнати и официјално, ќе се сменили со тоа нешто барем кога станува збор за вашиот однос кон работата, кон обврските. Има ли некакво значење? Не, јас како ВД градоначалник имав истите ингеренции како и избран градоначалник на едни непосредни избори и сега ќе има веројатно само некакви административни промени, додека друго ништо. Одговорноста е таа. Одговорноста е иста, работните обврски се исти, проблемите се веќе добро познати и нотирани, проектите се тие и само продолжуваме со работа таму каде што застанавме во петокот. Во предизборната кампања ги слушнавме сите оние приоритети со кои што ќе се зафатите, станува збор за проекти кои што веќе траат. Меѓутоа и кои што ето се проекти кои што беа започнати од градоначалникот Стојановски, меѓутоа ваш личен проект прв кој ќе биде? Па мој прв личен, збориме за инфраструктурни проекти? Било кој. Она со што ето ќе се зафатите. Прво, меѓутоа кој што ќе биде ваша лична. Да го финишираме раздолжувањето. Тоа ќе биде еден процес кој што ќе продолжи со работа во општината и да ги привршиме тие инфраструктурни проекти кои што се започнати во моментов и да почнеме со тендерирање на нови проекти за кои што веќе имаме изготвено проектна документација и обезбедено одобрение за градба. Дел се започнати, дел следуваат и за сите тие проекти кои што ги најавивме да почнеме со буџетирање, со привршување на документација, како што се македонски просветители, да го финализираме буџетирањето на КЕОТ. Премиерот во последната трибина најави дека се обезбедени средствата околу тоа, да исфорсираме да приврши распишувањето на тендерот за басемин и сите тие крупни работи кои што ни се зацртани. Така, животот и обврските продолжуваат, голем број на активности не само во централното градско подрече, туку и на периферијата на Охрид се случуваат, се асфалтираат улици. Уште колку таму месец дена, недели од почетокот на туристичката сезона, тоа ќе биде завршено, ќе биде среден градот. Имаме уште одредени количини од тендерот кој што јас го распишав уште во јануар. Тоа е тековна активност на општината за асфалтирање на тесни улички, за пополнување на ударни дупки, санирање на ударни дупки. Тоа е нешто што го установивме како редовна процедура уште од минатата година. И еден дел беше од тендерот за улицата Егејска. Да, сите работи кои што се во однос на инфраструктура, кои што се во потеснато градско подрече, ќе бидат завршени пред почетокот на туристичката сезона. И исто така уште од сега ќе почнеме да делуваме во однос на средување на некои работи околу начинот на паркирањето во Охрид и сообраќајот кој што се одвива за да се спремиме што можеме со тоа што го имаме како ресурси сега за туристичката сезона која што следува. Така. Го има ли Охрид? Тука посебно извините, тука посебно мислам на регулирање на собракеот и движењето на собракеот во стариот дел на градот. И уште веднаш ние сега ќе ги повикаме граѓаните од стариот дел на градот да оствариме една средба, јавна трибина во општината, да се договориме на кој начин ќе го регулираме собракеот во стариот дел на градот. Поради тоа што ние лани пристапивме кон еден начин на регулација со рампи и со картички, дел од граѓаните го одобруваат тој начин, значи ги бараат да ги ставиме рампите. Дел се против рампите, мене ми е јасно дека не можеме стално на сите да му погодиме. Меѓутоа, има таму доста станоиздавачи, има повеќе аспекти, тој проблем, да седниме заедно, се договориме како ќе го регулираме собракеот пред почетокот на сезоната, а тоа е сега што побарзо. На прагот сме на туристичката сезона. Так. Го има ли Охрид во таа така наречена операција Метла, која што премиерот Зоран Заев ја најави и дали изборната победа и на председателските избори менува нешто во спроведувањето на таа така наречена операција? Или ќе си остане премиерот доследен на тоа што го кажа и...
Па да, мислам дека следуваат одредени промени по однос пред све на кадровски решенија на одредени позиции како на централно, така и на локално ниво. Имам јас некои согледувања од и од претходно и од овие неколку месеци како веде градоначалник. Имам детектирано одредени слабости како во општината, така и во јавните предпријатија, и во други, и во училиштата, и во сите сектори кај што имам, да речем, ингеренции. Не мора да значи тоа дека ќе станува збор за кадровски промени или некои драконски, да речем, мерки. Меѓутоа, дефинитивно треба да се подобри продуктивноста, начинот на работа на одредени сектори во општината пред све, додека што се однесува до централно ниво, мислам дека има некој план исто така за освежување на одредени нивои на власта. Так. Господин Георгиевски, до нашата телевизиска куќа од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН е стигна едно сообщение во кое што, меѓу другото, и вие честитаја вчерашната победа. Меѓутоа, дали вас лично ви се обратија со оглед на тоа што измината, она последна недела од кампањата, реториката малку така се заостри? Па кампањата во последната недела беше поприлично нефер и беше, да речем, така, за жал, несвојствена за едни цивилизирани избори. Охрид беше под своевидна специјална војна, ако можем аз така да кажам, подолго време. Јас, додека бев веде градоначалник, избројав преку 25 партиски пресконференции од страна на ВМРО ДПМН, во кое што бев напаѓан по различни основи, и тоа е легитимно. Политичката борба го дозволува тоа, нема тука ништо за замерка или за лјутење. Меѓутоа, во последните денови на кампањата, имаше доста лажни вести кои што се лиферува од некакви медиумски, да речем, партиски мегафони. И тоа беше една појава која што ги обележа последните неколку денови. Јас морав да се бранам по однос на тоа, и така кампањата, за жал, доби еден малце несакан тек. Меѓутоа, ценам дека тоа не треба да поработиме заедно, двете политички партии, во иднина да не стане пракса. Инаку што се однесува до честитката, јас им благодарам на честитката. Мене лично не ми се обратил никој од ВМРО ДПМН, освен колегата Кирил Пецаков, тој ми прати порака на Вајбер. Ние бевме политички противници како носители на советничката листа на изминатите избори. Бевме советници во Советот на Обштината и имаме еден стварно извонредно коректен и фер пријателски однос, и по таа линија јас би го направил истото. Так. Така да, друга честитка не се примам. Мене ми останува ви се заблагодарам што се одзвавте на нашата покана да видите гостин во ТВМ, и секако во дневникот на ТВМ телевизија ви посакувам успешна работа и реализација на сите оние проекти кои што си ги имате зацртано во периодот кој што ви предстои. Ви благодарам уште една за поканата и поздрав до гледачите, и отворена и сме во општината за нивните сугестии и барања. Слободно нека се обратат, нека не подсетат на сите работи кои што сме ги ветиле во изборната кампања. Ние сме таму за нив и стално ќе имаат мојата поддршка, само во интерес на Охрид. Така, благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, ние продолжуваме понатака со дневникот. Во продолжение следува и она сообщение кое што пристигна од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН, па предлагам да го проследиме. Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН е преку сообщение упати честитки до Константин Георгиевски со порака за успешност во работата на локалната самоуправа, реализирајќи ги сите искажани ветувања. Како конструктивна опозиција, уште денеска започнуваме со контрола на неговата работа и ветувања кон охриѓани, и ќе бидеме гласен коректор на локалната власт. ВМРО ДПМН е како победник на председателските избори во Охрид, зацврстува својата позиција со освоените гласови, што представува предност и опомена за предвремени парламентарни избори. Музичарот од Охрид, Горан Папа со групата Агапе, ќе има настап пред папата Франциск. Па
Папатски свири соло, а се погрижи за аранжманот на неколку композиции. Настанот ќе се случува во дворот од католичката црква Пресвето Срце Исусово, каде што папата ќе има екуменска и меѓурелигиска средба со младите. Горан Папас, познатиот саксофонист од Охрид заедно со црковната музичка група Агапе, утре ќе настапат пред папата Франциск. Папас ќе свири саксофон соло на три песни со текстови во кои се слави името на Господ. Охридскиот музичар пред утрешниот настап, за кој добил покана од Дон Давор, споделува какво е чувството да се свири пред гости на тако висок ранг, како што е папата, кој за прв пат доаѓа во нашата земја. Да, бев изненаден затоа што пред се јас сум православен христијанин и искрено очекував дека тоа сепак ќе биде еден затворен круг внатрешен кој што ќе си го водат тие. Не очекував дека ќе биде толку отворени да... што е и супер, нели, да ме поканат и мене. И навистина бев позитивно и пријатно изненаден. Папа се погрижи за аранжманот на трите песни да звучат како класични поп-хитови. Ова е одлично искуство за мене. Ова ми е награда за досегашниот труд и мотив за понатаму, вели охридскиот музичар. Саксофонистот открива на што работи во моментов. Работам на новиот проект кој што се вика Елегија, со мојот колега Санчев Рзановски. Веќе една песна е пуштена во етер, спомени. Се работи за интересен проект, бидејќи ќе бидат работени 4-5 народни македонски композиции и 5-6 авторски номери. Овој проект, на моја голема задоволство, е поддржан од хрватска музичка продукција и издавачка Кутија Менард, која што е во соработка со Sony Music Америка, така што не знам, сега се уште е рано, бидејќи проектот не ми е финално завашен, не е пуштен во продажба, но мислам дека ќе биде интересна приказна на крајот во лето, дека ќе имаме некои резултати. Во музичкото портфолио на Горан Папас стои дека свирел пред познати имиња од различни области, како и од светот на политиката, но за прв пат ќе свири пред една висока црковна личност, како што е папата Франциск. Горан Папас беше член на музичката група Супер Хикс од 2009 до 2013 година, кога го сними албумот Африка. Останува само уште еден ден до одржувањето на струшката Ѓурѓовденска литија, која традиционално по 10-ти пат ќе се одржи во храмот на светиот великомаченик Георги во Струга. Со почеток во 16 часот ќе биде одслужена ктиторска вечерна богослужба, проследена со молитвената литија, која веќе прерасна во големо се народно собитие. Оваа надалеку позната еордија го привлекува вниманието на целиот православен свет, а токму оваа година се очекува да биде најмасовна досега поради големиот број на пријавени граѓани над 12.000, кои ќе излезат да ги пречекаат светите мошти на Свети Георги Победоносец и неговата чудотворна икона, како и чудотворната икона на Мајката Божја Богородица Крнинска. Утре, 7 мај, традиционално по 10-ти пат, илјадници граѓани повторно ќе бидат дел од торжествената струшка литија и ќе ги дочекаат светите мошти на Георги Победоносец и неговата чудотворна икона. Од оваа година моштите ќе бидат носени од двајца видни струшки граѓани и уште двајца од други места, информираат од Бигорскиот манастир. Начело на самата литија ќе биде член од Бигорското братство, кој ќе го бие клепалото, потоа носачи на крстови, рипиди, знамиња, псалтите и братството на Бигорскиот манастир, оркестарот на град Скопје, чудотворните икони на Свети Георги и Победоносец и Пресвета Богородица Крнинска, сестринствата од манастирите во Рајчица и Пречиста, свештенството на Дебарско-Кичевската епархија, митрополитот Тимотеј и други митрополити и најпосле најголемата светиња, моштите на светиот великомаченик Георги во раскошно украсениот епитаф. По завршетокот на свечената литија во дворот на црквата Свети Георги со своја културно-уметничка програма ќе настапи ансамблот Македонија, кој за прв пат ќе ги промовира старите струшки градски носии. Дрво се урна врз два паркирани автомобили на улицата Македонски просветители пред Обштинскиот суд во Охрид.
Дрвото е одстрането со специјално возило. Повредени нема, но причината е материјална штета. Од Обштина Охрид информираа дека Комисијата за проценка и одстранување на опасни дрва излезе на терен да направи проценка на паднатото дрво. Исто така, Комисијата ќе изврши проценка и за квалитетот на веќе постоечкиот дрворед долж улицата Македонски просветители. Доколку се процени дека постојат и други дрва кои представуваат потенцијална опасност, истите во наредниот период ќе бидат одстранети, а на нивно место ќе бидат засадени нови здрави дрвја, се со цел да се превенираат понатамошни немили настани, информираат од локалната самоуправа. Практична имплементација на знаењата. Преку спојување на образованието и стопанството, ќе се обучуваат кадри што им се потребни на компаниите. Идејата за воведувањето на дуалното стручно образование е да се олесни и патот до вработувањето на младите што завршуваат средно стручно образование. Станува збор за тригодишен проект кој е од особено значење за развојот на стопанството во Македонија, со кој ќе им се помогне на компаниите што работат во индустријата да обезбедат стручен кадар, така што учениците уште за време на своето средно образование ќе бидат подготвувани за работа во конкретна компанија. Преку спојување на образованието и стопанството, ќе се обучуваат кадри потребни на компаниите. Брзиот развој на технологијата несомнено бара и брзи промени на програмите за образување кадар соодветен на потребите на пазарот на трудот, а дуалното образование по се изгледа е совршениот рецепт. Делегацијата на Германското стопанство од април 2017 година во неколку училишта во земјава ја спроведува програмата за дуално стручно образование Skills Expert. За да се продуцира кадар со стекнати вештини и компетенции, потребно е учениците во текот на редовното образование да се вклучат директно во производниот процес на компаниите, истакна председателот на Комисијата за образование, наука и спорт Жаклина Лазаревска. Дуалното образование значи учење, меѓутоа и работење, односно практична имплементација на знаењата. И тоа не е било каде, туку во реалниот сектор, во стопанството, таму каде што е местото, нели, да се учат и да се црпат најдобрите искуства од практичната работа на учениците. Овој пилот проект, кој сега е во зародиш само во неколку училишта, ќе се имплементира пошироко, бидејќи во стратегијата за образование на Република Северна Македонија од 2018 до 2025 зацртано е стручните училишта да бидат повеќе реформирани во таа насока. Општинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски е едно од пилот училишта кој во таа насока соработува со ОДВЕ, Електрик, Костел и ВЛТХ Леарница компаниите. Во учебната 2019-2020 година во овој училишен центар ќе се воведе уште еден профил од машинската струка, техничар за производно машинство, кажа Дејан Чуповски, проектен менеджер на Skills Expert програмата. Првите класови за дуално стручно образование ги основавме во 2018 година септември во Кавадарци и во Охрид, така што значи ова училиште е едно од училиштата пионери кои што учествуваат во нашата програма. И првиот клас беше за новиот образовен профил техничар за индустријска мехатроника, кој што беше изработен по германски стандарди. За да се продуцира кадар со стекнати вештини и компетенции, потребно е учениците во текот на редовното образование да се вклучат директно во самиот производен процес на компаниите. Овој пристап бара промена на наставниот план, на наставните програми, со директна вклученост на работодавците согласно нивните потреби за обучен кадар, кој директно пак ќе се вклучи во производството по завршувањето на образованието. The companies in Macedonia have... Компаниите во Северна Македонија имаат проблем со наоѓање на стручно образована работна сила, поучени од искуството од Германија, обуката која овозможува дуалното образование со висок степен на практична настава, на вистина вродува со плод. Ова го имплементиравме во Северна Македонија, особено тука во Охрид во соработка со компаниите ОДВ Електрик, Костел и Леарница. Но за тоа се потребни не само компаниите, потребно ви е и училиште, а тука го имаме Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски и срекни сме што имплементацијата се покажа како успешна. Од неа бенефит најмногу ќе имаат младите. Skills Expert е тригодишен проект кој е од особено значење за развојот на стопанството во Македонија и е типичен пример за јавно-приватно партнерство. Учениците што ќе завршат дуално стручно образование ќе бидат обучени веднаш по матурирањето да почнат со работа. Теоретската настава е застапена со 60%, а 40% е практична работа во компаниите со кои центарот соработува.
заврши седмиот поред меѓународен надпревар Балкан Јуниор Охрид 2019-та од областта на електротехниката и мехатрониката. Екипата на Електромашинскиот училишен центар Свети Наум Охридски од Охрид го освои одличното трето место. Заврши седмиот поред меѓународен надпревар Балкан Јуниор Охрид 2019-та од областта на електротехниката и мехатрониката. Екипата на Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски, составена од учениците Надица Кузмановска и Александар Лазаровски, под менторство на професорите Владо Јанкуловски и Љупчо Балески, го освои одличното трето место. Првото место на надпреварот и припадна на екипата од Србија, а екипата на Црнагора го освои второто место. Свеченоста заврши со традиционалното примопредавање на официалното знаме на следниот домакин на надпреварот во 2020 година, Тимот од Романија. Меѓународниот надпревар Балкан Јуниор Охрид 2019 се одржа под покровителство на градоначалникот на Обштина Охрид. Овој надпревар се реализира секоја година во едно училиште од редот на училишните партнери, а има за цел подигнување на нивото на знаење и компетенции на учениците и наставниците во средните стручни училишта, како и поттикнување на креативноста кај нив. На 48-миот општински надпревар по прва помош кој во организација на Црвениот крст се одржа во Охрид, најуспешна во категоријата подмладок беше екипата на Основното училиште Свети Климент Охридски, додека во категоријата младина првото место го освои екипата на Обштинското средно училиште Кирил и Методи медицинска паралелка. На надпреварот учествуваа учениците од основните и средните училишта од Охрид и Дебарца, организирани во 9 екипи подмладок и 3 екипи младина, кои се надпреваруваа во укажување прва помош. Преку 70 млади на 5 пунктови низ Охрид ги презентираа стекнатите знаења, вештини и техники за укажување прва помош. Најуспешни во категоријата подмладок беа учениците од екипата на Основното училиште Свети Климент Охридски, а во категоријата младина првото место и правото на учество на државниот надпревар по прва помош им припадна на екипата од медицинската паралелка при Обштинското средно училиште Кирил и Методи. За регуларноста на надпреварот и оценувањето на екипите се грижеа 20 судии, лекари и парамедици од Црвен крст Охрид, а за реалниот приказ на сценаријата и повредите на пунктовите се погрижи тимот за реалистички приказ на повредите. Во овој циклус на подготовка на учениците, со активно учество на менторите од секој училиште и волонтерите, тренери и инструктори по прва помош на Црвен крст Охрид, со најновите знаења, техники и вештини за укажување на прва помош, се здобија преку 200 млади лица. Во Конгресниот центар на УКИМ во Охрид од 9 до 12 мај во организација на Институтот за правно-економски истражувања и едукација Јуридика Прима, ќе се одржи петтата јубилејна меѓународна научна конференција Охридска школа на правото 2019-та, насловена како злоупотреба на правото и ненормалното право наспроти владеење на правото. Конференцијата е посветена во чест на животот и делото на големиот правник, оратор и цивилист, академик професор доктор Слободан Перович, основоположник на Копалничката школа на природното право. На конференцијата ќе земат учество 120 професори, асистенти, докторанти, судии, адвокати, нотари, извршители, стечени управници од 8 држави и ќе бидат презентирани 80 научни и стручни трудови. Конференцијата ќе ја отвори и најави председателот на Институтот Јуридика Прима професор доктор Ангел Ристов. На конференцијата свечено ќе се обрати и амбасадорот на Република Србија во Македонија, господја Душанка Дивјак Томиќ. Во Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле од Охрид денес ќе биде отворена изложбата «Биди вода» на абсолвентот Александар Илиевски. Ова е прва изложба на Илиевски, истата ќе има хуманитарен карактер. Мотивациите за творбите произлегуваат од зачувување на природата и нејзините ресурси, климатските промери, постапокалипсата, научната фантастика и романтиката. Истиот принтодник ќе може да се купи на лице место. На настанот, освен статични уметнички дела, ќе има и преглед на 3D модели, кои ќе излегуваат од самолепливи сликички, кои ќе може да се купат на отворениот штанд во факултетот, а сите средства, кои ќе се соберат од продажбата, ќе бидат наменети за донација за Мила и Мартин. Во продолжение следуваат вестите од светот.
Повеќето од оние што загинаа во пожарот во рускиот авион Сухој Суперджет 100 кој синоќа се урна на московскиот аеродром Шереметиево, се задушиле од чадот или се здобиле со сериозни изгореници. Вкупно 41 жртва загина во пожарот во авионот со 78 патници кои се урна на Шереметиево во Москва. Максим Моисев, член на екипажот на запалениот руски авион, ги спасувал патниците во евакуацијата која траела 55 секунди. Загинал додека се обидувал да отвори врата за патниците да излезат. Авионот на авиокомпанијата Аерофлот два пати се одбил од пистата обидувајќи се да слета. Во несреќата загинали 40 патници и еден член на екипажот. Пилотот преживеал, а повредени се 32 лица, од кои 5 се сместени во болница. Руските власти во регионот Мурманск прогласија 3-дневна жалост поради авионската несреќа. Во циклонот Фани, која погоди Јужна Азија, најмалку 49 лица загина, од кои најмалку 34 лица загинаа во Индија и 15 во Бангладеш. Повеќе од 1 милион луѓе се евакуирани од околу 15.000 села во Индија, со што се спречија уште повеќе жртви. Овој циклон е еден од ретките летни циклони во последните 43 години, а трет во последните 150 години. Монголските здравствени власти го ставија во карантин градот Улги на границата со Русија откако две лица починале од чума. Мажот и неговата бремена жена починале по консумирање на сурово месо од мрмот. На холандските, швајцарските, шведските, јужнокорејските, германските и руските туристи им е забрането да ја напуштаат областа, известува Siberian Times. Драматичните слики покажуваат како работниците на службата за спречување на контаминација блокираат барем еден авион за да го спречат ширењето на инфекцијата. Министерството за здравство на Монголија потврди дека две лица починале од чума, но не сметаат дека ситуацијата е критична или блиску до епидемија. Сепак, рокот за карантин, кој во најлош случај може да трае до 21 ден, се уште не е објавен. Чумата е бактериска болест која се шири со болвите кои живеат на дивите глодачи како што се мрмотите. Може да го убие возрастниот човек за помалку од 24 часа ако не се лекува навреме, според Светската здравствена организација. Соединетите американски држави ќе постават морнаричка ударна група и бомбардери на Блискиот исток како предупредување до Иран и неговите сојузници да не ги напаѓаат американските сили во регионот. Носачот на авиони Абрахам Линкольн беше испратен на задача во придружба на воени бродови и борбени авиони, а од Белата куќа со изјава дека зајакнувањето на силите представува порака до Иран дека секој напад врз САД и неговите сојузници ќе биде дочекан со непопустлива сила. Поставувањето на нови американски сили на Блискиот исток беше потврдено и од советникот за национална безбедност на САД Џон Болтон. Почитувани гледачи, го следевте првото издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.